Дневникот на регионалната телевизија одва ке гледате Европски ден на борба против трговијата со луѓе. Општинската организација на Црвен крст од Охрид организира работилници. Семејното насилство зема се повеќе размери. На оваа тема гостин во Дневникот портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Бакрачевски организираше средба на која се збогуваше со вработените во Општина Охрид. Државната изборна комисија ги објави имињата на кандидатите за советници. Политичките турбуленции влијаја на инвестициите. ВМРО-ДПМН не обвинува. СДС уште од првиот ден по локалните избори почна да се занимава со уништувањето на Охрид. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај нив изборна вести од светот и спортот. Започнуваме. 18. октомври се одбележува како Европски ден на борбата против трговијата со луѓе. Општинската организација на Црвен крст од Охрид вклучена во одбележувањето на истиот. Во продолжение да го погледнеме разговорот со Анета Вршковска-Јовановска, координатор за административно-технички работи во Црвен крст Охрид и модератор на работилниците. 18. октомври се одбележува Европскиот ден на борба против трговијата со луѓе. Општинската организација на Црвениот крст се вклучува со своја активности токму во одбележувањето. Повеќе за ова разговараме со мојот соговорник Анета Јовановска, која што всушност ќе биде модератор на работилниците кои што ќе бидат спроведени во оваа насока. Еве, кажете ни нешто повеќе околу самата вклученост на Општинската организација на Црвениот крст најпрво во активностите околу оваа проблематика. Како што веќе кажавте, денеска се одбележува денот, односно Европскиот ден на борба против трговијата со луѓе. Трговијата со луѓе е најтешкото робство, за жал, се уште присутно не некаде надвор, туку токму и кај нас тука. И токму од тие причини денеска се реализираат работилници на таа тема во нашата општинска организација. Што конкретно ќе опфатат работилниците и за кого се наменети? Денеска ќе имаме две работилници, бидејќи заинтересираноста ни беше голема, меѓутоа годините на волонтерите ни беа различни и така се одлучивме да направиме две работилници напоредно. Едната ќе биде за волонтерите над 14 годишна возраст. Исто така ни се поканети средношколци како гости кои ќе присуствуваат на работилницата. А другата е за оние помалите, каде што на една малку поинакова работилница ќе презентираме оваа тема на некаков начин на специјално за нивната возраст. На што конкретно ќе биде ставен акцентот? Дали на препознавањето на облиците на трговија со луѓе, дали на превенцијата? Од самиот почеток на реализирање на нашата програма, односно вклучувањето на Општинската организација Охрид во оваа проблематика, сме насочени кон превентивата, односно кон зајакнување на капацитетите на младите луѓе да ја препознаат навреме и да самите себе си помогнат да не станат жртва на трговијата со луѓе. Кажете ни нешто повеќе околу облиците на трговија со луѓе. Па, облиците на трговија со луѓе се, нели, специфицирани. Постојат повеќе облици на трговија со луѓе. Кога се спомнува трговија со луѓе, обично се мисли на сексуална злоупотреба, но за жал постојат повеќе начини или модели како се злоупотребуваат луѓето, децата, жените, без разлика на пол и возраст, на било какви начини. Едукативни предавања ќе имаме само денеска или може би се планираат и во иднина вакви едукативни предавања за или ова возрастна група? Во текот на 8 години како се спроведува оваа програма на ниво на Македонија, ние редовно преку целата година имаме вакви активности. Ова година ова ќе биде четврта работилница и бидејќи во почетокот на декември имаме и недела на борба против трговија со луѓе, сигурно ќе реализираме уште неколку. Ви благодарам. Поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело за загрозување на сигурноста, СВР Охрид поднесе кривична пријава против 56-годишната ФГ од Охрид. Пријавената во подолг временски период во семејната куќа го вознемирувала, го заклучувала и не му дозволувала слободно движење низ заедничките семејни простори на нејзиниот син, 34-годишниот ВГ. Таа му упатувала сериозни закани и ја загрозувала неговата сигурност, со што му предизвикала чувство на страв и несигурност.
го малтретирала оштетениот и му упатувала низа навредливи и заканителни зборови. Поради тоа, на сега оштетениот ВГ значително му се влошила здравствената состојба и често барал лекарска помош во Обшта болница Охрид. Тоа беше уште една информација од СВР Охрид во која тие не информираат за семејно насилство случено во Охрид. Ваква ситуација имавме и пред два дена кога маш ја претепал сопругата во собствениот дом. Од тоа се гледа дека семејното насилство е во пораст во последен период, а тоа беше причина да поразговараме со портпарол на СВР Охрид Стефан Димовски токму на оваа тема семејното насилство во Охрид. Господине Димовски, јас се ја предмалку прочитав последната гривична пријава која што вие ја понесовте за мајка која што психички го малтретирала својот син, а исто така како што кажав пред два дена, имавме уште една пријава од вашиот сектор за семејно насилство, па оттука се поставува прашањето каква е состојбата на ова поле во Охрид во последните неколку месеци, дали имаме зголемена бројка и нешто околу тоа. Да, самиот факт што во последно време ние зачестено поднесуваме кривични пријави поврзани со семејното насилство покажува доволно дека практично СВР Охрид мошне ревносно ги решава овие случаи, бескомпромисно се бори против ваквите сторители и им поднесува кривични пријави. Што се однесува до бројката, можам да напоменам дека во последните 9 месеци на подрачјето на Охрид регистрирани се вкупно 43 казнени дела поврзани со семејното насилство. Сторители се 43 лица, додека жртви на семејното насилство се вкупно 44 лица. Во ова ист период СВР Охрид поднесла вкупно 41 кривична пријава по овие основи. Значи, самиот факт доволно говори дека СВР Охрид се обидува да го сузбие овој вид криминалитет и дека практично полициските службеници се можне добро едуцирани во насока на решавање на ваквите случаи. Напоменувам дека сите овие случаи се решаваат по предходна консултација со јавниот обвинител и во соработка со Центарот за социјални работи. Одека имавме еден несекојдневен случај кога мајка го малтретирала својот син. Но како е во останатите случаи, кои се повеќе жртви на семејно насилство? Дали тоа се женскиот пол или машкиот пол? За жал, жртвите на семејно насилство се припадници и на едниот и на другиот пол, но нашите статистики говорат дека високо котираат оштетените женски лица во ваквите случаи, но не е мал бројот и на жртви мажи кои што се практично жртви на семејното насилство предизвикани од нивните сопруги или од синовите, од внуците и така натаму. Она што вреди треба да се каже дека најчесто место каде што се случуваат и започнуваат ваквите настани, овие казнени дела поврзани со семејното насилство, се семејните домови, кога партнерот започнува вербална расправија, најчесто рековме сторители се машките лица, и започнува вербалната расправија со нивните сопруги, со родителите или со останатите членови од семејството. Овие вербални расправии се жестоки, можне лесно и брзо преминуваат во физички напад и можне често извршителите се под дејство на алкохол. Во извршувањето на казненото дело и во физичкиот напад, практично тие се користат не само со тупаници и удари со раце и нозе, но користат и други пригодни предмети. Нашите статистики говорат дека се употребуваат дрвени стапови, метални шипки, се употребуваат понатаму ножеви, ладно оружје, па дури и секира. Во еден случај, сторител на семејно насилство 44 годишен жител на Охрид го претепал својот родител, својот татко и во тој момент на агресивност
и на неконтролирано однесување, ја запалил целата покуќнина во домот, заедно со сите алишта, така да со навремена интервенција, понатаму е спречен тој во обидот да предизвика пожар. Напоменувам дека при секој случај на пријавено семејно насилство, нашите полициски службеници мощно брзо излегуваат на местото на настанот и во, речиси, сите случаи предизвикуваат, односно го спречуваат понатамошниот тек, кој што би можел да биде и фатален по жртвата. Така. Што понатака со жртвите на семејно насилство? Како тече постапката? Да, секако дека во услови кога имаме жртва на семејно насилство, која што предизвикала, односно на која што и се предизвикани телесни повреди и се нанесени болка, нанесено е чувство на страф и несигурност, имаме специфична ситуација за таквата личност, секако дека тука треба да се пристапи мощно внимателно, да се разговара околу сите аспекти и да се укаже дека во моментот жртвата е насигурно и дека сите останати понатамошни мерки ќе бидат превземани согласно законот и дека сторителот ќе биде изнесен пред лицето на правдата и ќе ја добие својата заслужена казна. Напоменав дека сите овие активности нашите полициски службеници ги преземаат со стручните лица од Центарот за социјални работи, кои што се разбира многу повеќе едуцирани во текот на натамошната постапка и работа со жртвите на семејно насилство. Исто така е важно да подсетам дека сите овие случаи од регистрацијата па се до завршувањето, до конечниот исход во полициската работа, до поднесување на соодветна кривична пријава, нашите полициски службеници ги извршуваат во постојана комуникација со јавниот обвинител. Господин Димовски, јас ви благодарам за разговорот и откривме на нашите гледачи нешто повеќе околу овој феномен на денешно време, семејното насилство. Да се надеваме дека во иднина бројката ќе опаѓа и ќе ги немаме овие форми, како што го имавме случајот сега. Секако, мене и покрај тоа што воопшто оваа ситуација не е розова, сепак дава еден мал надеж што жртвите на семејно насилство се повеќе се охрабруваат да ги пријават ваквите случаи, веднаш се јавуваат во СВР Охрид и понатака течат активностите онака како што ги спомнав. Јас би сакал нашите полицајци и другите оперативни работници да имаат што е можно помалку работа во овај дел. Благодарам што за разговор. Тоа беше разговорот со портпарлот на СВР Охрид, господин Стефан Димовски, околу семејното насилство во Охрид, а овој блог го заокружуваме со уште една информација од денешниот билтен на СВР Охрид. Имено поради постојање основи на сомнение за сторени казнени дела измамување на купувачи, продолжено казнено дело, фалсификување или уништување на деловни книги, СВР Охрид понесе кривична пријава против 46 годишниот ЕК од Струшкото село Велешта, како и против 53 годишниот СП од Вевчани за сторено казнено дело злоупотреба на службена положба и овластување. Во текот на оваа година пријавениот ЕК во својство на директор на правниот субјект Лира 2016 до Ел Струга нелегално набавил 32 метри просторни дрвна маса и со употреба на погонно средство им ги отстранил ознаките. Тој од второ пријавениот СП вработен референт во јавното предпријатие Македонски шуми Јабланица побарал да им постави службени ознаки ЖИК со цел дрвната маса заедно со друга што ја поседувал вкупно 45 метри просторни, лажно да ги прикаже дека потекнуваат од државна шума. Потоа ЕК изготвил деловна испратница во која внел лажни податоци и таа исправа со невистинита содржина ја заверил со службен печат и подпис, а потоа ја пуштил во правен сообраќај. На истиот начин, пријавениот ЕК со помош на сега пријавениот референт во јавното предпријатие Македонски шуми изготвил уште три деловни испратници за вкупно 128 метри просторни огревно дрво во кој внесол лажни податоци. Со таквите действија на извршување на пријавениот ЕК му била овозможена противправна корист во износ од 307.200 денари.
во продолжение една вест од регионот. Од 23. до 29. октомври во повеќе од 40 градови ширум Србија ќе организира подпишување на петиција за воведување до животна затворска казна за убијци на деца од страна на фондацијата Тијана Јурич. Според предлогот на фондацијата, убиците на деца нема да имаат право на помилување. Ако во иднина се усвои овој наш предлог, тоа за нас е многу важно. Неодамна во Ниш имавме случај кога е помилуван човек кој силувал две девојчиња, истакна за РТС представник на фондацијата Игор Јурич, кој е татко на убиената Тијана во јули 2014 година од страна на Драган Јурич, кој сега издржува казна од 40 години затвор. Јурич смета дека има суштинска разлика меѓу 40 години затвор и доживотна робија, додавајќи дека очекува над 500.000 граѓани да се подпишат на петицијата. Тој нагласи дека децата денес имаат многу проблеми и оцени дека е загрижувачки фактор што Србија е водечка земја по стапката на смртност на децата. Градоначалникот во заминување Никола Бакрачевски денес организираше средба со вработените во општината на која се збогуваше со нив. Од првиот ден од влегувањето во зградата на Општина Охрид до денешниот ден ќе ми останат спомени трајно врежани во мојата меморија, а кои се вредни за негување, рече Бакрачевски. Време е да се каже збогум, иако е многу тешко. Тешко е да прифатите дека ова е можеби последната комуникација со вас во еден од последните денови на мојот мандат и на времето поминато во ваква прекрасна средина и особено со тим како вас, рече градоначалникот во заминување Никола Бакрачевски, кој денес организираше средба со вработените во Општина Охрид, на која се збогуваше со нив. Во секој еден ден од овие изминати 4,5 години проведени со вас, бев сигурен во поддршката која ми ја дававте и која што навистина придонесе да се стекнам со едно побогато искуство, со повеќе знаења, со поголеми насоки во, или би рекол предности во моите советодавни способности, и веројатно со подобри перформанси. И секако затоа ќе кажам дека и покрај тоа што се определувам идната моја кариера да ја посветам барем за сега во Охрид, сепак многу ќе ми недостигате. Тој им порача на вработените да ја пренесат атмосферата, посветеноста и ангажираноста во работата од неговиот мандат и со новоизбраниот градоначалник, но и со сите кои ќе дојдат после него, бидејќи градот го очекува тоа од нив. Наистина, времето, го ценам секој еден миг од времето, поминато со вас, и се надевам дека кај вас ќе останам во сеќавање како срдечна и пријатна особа, иако можеби некој пат сум бил неодмерено груб или невнимателен. Се надевам дека нема да го земите за зло. Затоа спомените на вас ќе будат секој пат среќа кај мене. И ви ветувам дека, ви уверувам дека секојаш кога ќе ме поканите да присуствувам на било кој неформален настан на општината или активност, или можеби случка од животот во градот, со задоволство ќе дојдам да ве посетам и да поразговарам со вас и секако да се дружам со вас. Моето заминување на друго работно место не значи дека ќе престане комуникацијата со вас, а нашите тажни и срекни моменти нека бидат сведок за нашето пријателство и соработка во иннина, рече Бакрачевски, и им се заблагодари на сите вработени за, како што рече, за сето она вредно што му го подариле него на градот Охрид и Охриѓани во неговиот 4-годишен мандат. Државната изборна комисија ги објави имињата на кандидатите кои добија мандат во општините Охрид, Струга, Вевчани и Дебрца. Во новиот состав на Советот на Општина Охрид за 2017-2021 година, најмногу советници, 11, има коалицијата предводена од СДСМ, предводена од носителот на советничката листа Константин Георгиевски. Коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН во Советот на Општина Охрид има 10 советници, предводена од носителот на листата Кирил Пецаков.
И два советника ќе има коалицијата на ДУИ, БЕСЕ и Алијансата на албанците. Во Советот на Обштина Струга најмногу 8 советници ќе има Алијансата на албанците. Коалицијата предводена од СДСМ 7, ДУИ 6, коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ 4 и движењето БЕСА 2 советници. Во Советот на Обштина Дебарца коалицијата предводена од СДСМ ќе има 6 советници, коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ 4 советника и еден советник од група избирачи. Во Советот на Обштина Вевчани 5 советника ќе бидат од коалицијата предводена од СДСМ, а 4 од коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Во Дебрца во неделата, освен што се гласаше за локалните избори, жителите на Дебрца на референдум се изјаснија против регионална депонија. Од вкупно запишаните 4625 граѓани во избирачкиот список, на референдумот излегле 3149 граѓани или 68%. Од излезените жители против изградба на регионална депонија се изјасниле 2746 гласачи или 87%, додека за изградба се изјасниле 297 или 13% од вкупно запишаните, од вкупно излезените избирачи. Обштинската изборна комисија Дебрца констатира дека референдумот е успешен. Референдумот се спроведе заедно со локалните избори на ниво на општина Дебрца, каде граѓаните имаат да ја изразат својата волја дали се за или против изградба на регионална депонија за цврст отпад на територијата на општина Дебрца. СДС со стопирањето на тендерот за изградба на катна гаража во градот покажа дека действуваат спротивно на интересите на граѓаните, обвини денеска ВМРО-ДПМНЕ. Наместо да го направат Охрид пријатно место за охријани и за туристите, СДС уште од првиот ден по локалните избори почна да се занимава со уништувањето на градот, како во времето на Александар Петрески, нагласи Бојан Стојановски од опозицијската партија. Почитувани, СДС наместо да работи за доброто на граѓаните и да креира нови вредности, крати и стопира. Се знае што, се што знае да работи СДС е блокирање, укинување и уривање. Владата на СДС го поништи тендерот за изградба на катна гаража во центарот на Охрид, проект со кој требаше да се реши проблемот со паркинг места во Охрид и значително да се растерети сообраќајниот метеж. Со стопирањето на овој проект, СДС свесно дозволува да продолжи сообраќајниот хаос во најголемиот туристички центар во земјава. Возачите ќе бидат приморани да ги паркираат автомобилите по улиците и тротоарите, а со тоа да се ставаат во потенцијална опасност и животот на пешаците. Ветуваа промени и решавање на проблемот со сообраќајниот хаос, а сега откога се на власт, гледаме дека тоа биле само лаги и празни ветувања. Очигледно е дека за СДС не се важни капиталните проекти кои се од значење за потребите на граѓаните и на странските посетители кои ја посетуваат земјава, туку важен им е личниот профит и профитот на луѓето близки до Зоран Заев. Владата на СДС крати од капитални расходи и инвестиции, а се задолжува стотици милиони евра без да објасни каде и за што се трошат парите на граѓаните. Наместо да го направат Охрид пријатно место за охриѓани и за туристите, СДС уште од првиот ден по локалните избори почнаа да се занимаваат со уништувањето на градот како во времето на Александар Петрески. Владата на СДС секој ден се повеќе покажува дека не работи ниту за доброто на граѓаните, ниту за доброто на општините во Република Македонија. СДС покажа дека нема намера да реализира ништо добро за охриѓани и Охрид, а единствениот проект на оваа расипничка влада ќе биде уништувањето на најголемиот туристички центар во Македонија. Благодар. Потребна е стабилна политичка состојба во земјата и намалување на изборните циклуси за да може приватниот сектор да инвестира, рече денеска председателот на Сојузот на стопански комори Данила Арсовска. Арсовска потенцираше дека политичките турбуленции во државата последните две години влијаја на сигурноста на инвестициите и дека секогаш ќе има пат на производството и на извозот кога приватниот сектор се воздржува од инвестирање. Во најголем дел на тоа што се должи е дека навистина во последните две години се соочивме со политички турбуленции во Република Македонија кои што
влијае најмногу во овој дел, а тоа е на сигурноста на инвестициите во кои што требало или би требало приватниот сектор да вложува. Секогаш ќе имате пат и на производството, а воедно и на извозот, кога приватниот сектор се воздржува од инвестирање. За да може приватниот сектор да инвестира, потребно е најпременно да имаме една стабилна политичка состојба во Република Македонија, да се намалат овие изборни циклуси, едноставно да имаме ситуација каде што ќе знаеме и ќе бидеме сигурни дека нема повторно да има турбуленции, за да би можеле да продолжиме со циклусите и на производството и на извозот. Косовскиот претседател Хашим Тачи не верува дека ќе има визна либерализација за косовските граѓани, дури и ако биде ратификуван договорот за демаркација на границата со Црна Гора. Во моментот Европската Унија има дискриминаторски пристап кон граѓаните на Косово, затоа побаравме овој пристап да се смени. Ставот на Европската Унија е абсурдна и срамна позиција во однос со граѓаните на Косово и неговите институции. Ние бараме да бидеме третирани идентично со другите земји од регионот, а не да има двојни критериуми. Истакна во интервјуто за Дојче Веле косовскиот претседател Хашим Тачи. Тој додаде дека е свесенот и без да биде ратификуван договор за демаркација на косовско-црногорската граница, нема визна либерализација, но повторно овој критериум поставен од Брисел го нарекува неправеден. Европската комисија неправедно одлучи и тоа е повеќе од критериум. Тоа е политичка стапица на Европската комисија за Косово со цел понатамошно одложување на визната либерализација, истакна Тачи. Викендов во Велење, Словенија, се одржа меѓународен теквондо ИТАФА турнир од А класа Словенија Опен 2017, каде настапија повеќе од 350 надпреварувачи од 32 клубови од 11 земји: Македонија, Бугарија, Грција, Србија, Молдавија, Чешка, Хрватска, Велс, Босна и Херцеговина и Словенија. Дека турнирот е еден од најдобрите покажува и фактот што Бугарија, Словенија и Грција дојдоа со комплетните репрезентации. Теквондо клубот Хваран Китеев од Лескоец Охрид на овој турнир настапи во скратен состав со 5 надпреварувачи. Иако претходниот викенд учествуваа на Добој Опен 2017 во Босна и Херцеговина и неколку денови поминаа во автобус место во сала, сепак охридските теквондисти успеа да освојат 3 медали на овој престижен турнир, со што докажаа дека се достојни на целиот труд што е вложен во нив. Давид Велковски го освои второто место во спаринг борби за јуниори до 57 килограми, која е една од најтешките категории. Давид Крстески освои 2 медали, еден сребрен во категоријата форми за син појас, кадети од 10 до 14 години, во категорија од 26 надпреварувачи, и еден бронзен медал во категоријата спаринг борби за кадети од 10 до 14 години до 35 килограми. Од клубот изјавуваат дека овој надпревар ќе го паметат по огромната пристрасност и штетни одлуки на судиите. Давид Крстески беше оштетен во финалето од домашните судии. За време на надпреварот дури и противникот истакна дека Давид е многу подобар и треба да победи. Кога беше гласањето од судиите и тренерот на Словенија беше видно изненаден и револтиран на судиската одлука, иако за победник беше прогласен неговиот надпреварувач. Давид беше оштетен и во спарингот, кога и покрај неговата надмоќ судиите не досудија негова сигурна победа, туку го однесоа надпреварот до златен поен, се додека словенечкиот представник не го освои. Присутните прашуваа што треба да направи нашиот надпреварувач за да победи. Судиите дефинитивно не оштетија за 2 златни медали, а со тоа и пехарот за најдобар надпреварувач. Исто така, судиските одлуки влијаа и на настапите на Антонио Јанески и Марио Крстески, вели тренерот на Хваран Китафа Маријанчо Лазаревски. Како и секогаш од клубот изразуваа најголема благодарност до нивниот генерален спонзор, кој секогаш верно ги поддржува во сите нивни надпревари и активности.
Подневникот на О2 следува временската прогноза. До крајот на оваа недела останува стабилното суво и надпросечно топло време. На самиот почеток од наредната недела, односно од понеделник па натаму, под влијание на циклонска активност ќе има промена на временската состојба кај нас, односно ќе има зголемена облачност, врнежи од дожд и значително опаѓање на температурите на воздухот. На некои места врнежите ќе бидат интензивни, а можна е појава и на локална нестабилност проследена со грмежи. Се очекува да наврне позначително количество на воден талог, но поради тоа што има уште неколку денови до овој циклон, можни се некои измени во прогнозата, велат од Управата за хидрометеоролошки работи на Република Македонија. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.